kon osoznavanjeto na sita tie labirinti, koji na kola nismogslojnosta na najsubtilnoto na počovekovata duhovnost i počovekovata kreativna izrazna misija. А тоа беше еден силен предизвик да сето тоа се осознава и да се оствари тој диалог и да се пренесе не само во нивот на времето кој го споделуваме, туку да остане како секвенца или сегмент на кој некогаш ќе се навраќаме и ќе ги имаме тие можности за еден вид реинкарнација, за допир на сите тие надпластени секвенци во нашата колективна меморија, не само моја субјективна. Значи, тоа е тој предизвик кој беше навистина голем експеримент, би рекла, затоа што се попрашање преку 1000 изложби отворени, не само на нашите уметници од Република Северна Македонија, трупи на уметници од странство, тоа се гостување на уметниците од странство, наши гостување на од земјата, кои навистина оставила силна трага во не само сеќавањето, во оно што не збужува и што во миг на нашите средби, дали преку ликовниот говор, дали преку онија интерпункции кои подразбираат некогаш и мог, а толку се мокни во нашето здружување и во нашето подразбирање на многу нешта, во нашиот диалог кој некогаш различно артикулира, некогаш со говорот на визуелната уметност, некогаш со гестот, а некогаш и со интервалите на тишината или на звукот, на некогаш имаме во тие наши експериментални мултимедијални талкања и драмски настапи, имам и лично чест и можност да бидам дел од мултимедијалната група, или го заборавивме тоа од биографијата. Гостувавме во Франција на фестивалот на алтернативниот театар во Лион, каде што имавме едно време на ангажман на музички уметник Илија Зимбо, кој на виолината исполнуваше дела, не глумеше, туку сугестивно ги изведуваше, кој имавме Александар Прокопиев, Лидија Шокова, Пантон Мичарот, Драга Георгиевски, Мирослав Масен, кој како уметник сценограф на лица место изведуваше автентична и неповторлива секогаш мова и боди арт интервенција, и сценска интервенција, сликаше пред публиката и со тоа успеовме да тамо ги освоиме нивните не само любопитност, туку и високо артикулирани награди во однос на изведбата, која во тоа време на 90-тите за овде во тие перформативни води беше и експериментални форми на изразување беше голема новина. Значи, еве еден мал сегмент само напомна. Музиката секогаш е една од уметностите која е неразделна. Митот, митологијата, од исконското, праисконското, сите уметности се силно испреплетени и створат една моќна синергија, една моќна доживеница, тоа е операта, тоа е и филхармонија, во филхармонијата. Тоа беше предизвик да направиме еден наш симфониски, имавме камерен оркестр со кој гостувавме и на Европската академија во Берлин, и во Варшава, и во Хрватска. Така што уметностите прават едно надополување кога се заедно, како да се чинам помокни. Немеска за книгата говоря Игор Пок Трајков, кој е магистар и наку и познат во сите сфери на културата, премногу активен за како нашата земја и регија тук и надвор, како медијатор на овој обид да се учиме ова време полно со некакви лимити, експериментални форми за еден алтернативен живот и соживот со сите тие глобални феномени кои ме соочуваат со едно специфично време. Кажуваат на предизвици, но верувам дека пак ќе се избориме за овие нешта кои се во релација со нашето битово навраќање на по-спонтаните изразувања. Значи, техниката е таа на која некако и се преклонуваме со можност да бидете проследени надвор од земјата, да остварите линкови контакти со уметниците широм светот. Тоа е нашата
мисија која како индивидуа ја чувствува како длабок порив да ги поврзувам генерацијата, да ги поврзувам сензибилитетите на уметниците, разнородните импулси, разнородните ликовни сигнатури, изрази, форми, техники, нивните афинитети да ги препознавам, да ги артикулирам, да ги транскрибирам, да ги модифицирам во толкувањето, за да ги доближам до најразнородна публика, не само тука, туку, до најразнородни профили, и туку и надвор, да ги преточам во записи, каде што сакале или не, го препознаваме и глобалното, заедничкото, како и имените на сите битија широк светот, но сакале пак или не, влегуваме секогаш дек од своето автохтоно, од своето индивидуално кредо, кое како един ќе не дефинира со секој сензибилитет поделно. Значи, сета таа мисија сметав како диалог помеѓу нас, како диалог со уметностите, осознавање, препознавање и моќта, како предизвик да сето тоа се преточи во секогаш еден поинаков говор кој ќе ме претвори во единки кои ќе го дадат својот придонес во сферата на осознавањето на човековите естетски морални вредности, кон што не само уметноста тежи, туку секое хумано битие, мислам на својот пат на доградо и изчекорување, дека секоја наша мисија е пред се обоена со тие созвучја, на истражувањето и на осознавањето и поимањето на границите, хоризонтите, кои не извишуваат, кои ги продлабочуваат нашите осознавања на светот, на поимот, на оно што е уметност, на оно што е човек, со сите, со сиот овој регистар на широк еден диапазон на високо моралните вредности кон кои стремиме, колку и да сме сите несовршени во обидот за своето осознавање на совршенствата. Значи, книгата ја спои на неспоивото, кратко кажано. Се спојуваат различни ентитети, различни генерации, различни сензибилитети, различни уметници од повеќе земји, од регионот и од светот. Тука се имињата и на Елизабет Барат, професорка таму Бостон, која е дел од коалицијата на Харвард, ќе е доста чест да ја посетам и да бидам и гостинка при гостувањето и представувањето на нашата голема мултикултурна изложба, која здружуваше со гордост такувам 60 уметници кои се наградувани не само во земјава, туку и во светот, ги представував со поддршка на нашата амбасада на Република Северна Македонија во Отава во Канада и со поддршка на амбасадата на Република Северна Македонија во Вашингтон. Така што по готувањето и во Малме, во Шведска, тоа стана предизвик да тие мултикултурни изложби кои предходно ги представувавме и во дворецот Ракоша, во Хрватска, во Сплит, во Риека, во Задар. Стана на вистина еден голем предизвик да ние многу се препознаваме во тоа заедништво, каде што моќта на уметноста не зглушуваше и не радуваше и ги споделувавме сите тие радости, кои остава една силна доживелица, една силна драга која одбележи нашето сотрудување пред уметноста и ја представуваше во една наша земја, мислам во еден на вистина достоен начин кој беше предизвик и радост на сите нас. Тука се бројните самостојни изложби по некои од осврдите објавувани по бројни пригоди во каталозите по земјата и надвор. За бројни уметници Моника Радков, тоа германска уметница, која својот придонес во екологијата, тука имаше самостојна изложба и имав честа да ја отварам. Делата на Боштјан Плесничар, не се тука до прва, овие чекаме да се надминат, но отварам голема ретроспективна изложба за словенечки уметник, Диметенко, Бојан Маустар, Искра Величанска, Костја Малаков од плејадата на руските антросовременици, авангардна една изложба беше на фестивалот на љубовта и уметноста, која здружуваше бројни пак експериментални форми на уметноста од сите сфери на музиката и режијата и скулптурата, инсталации, перформанси. Колку и да говорам, не можам сите имења да ги опфатам на уметниците, тука дури кога
папата го слуваше плејада на кардиналите, тоа тука има таа често отварана изложба на Зломини Радлетич, кој имаше таа можност да го прат, да го проследи патот на нашата мајка Тереза, комендантскиот залив, со отецот Анте Габрич. Значи тоа беше со кардиналот Игор Пуп Трајков, тука имам да изореков високи достоинственици, на вистина една таква мисија специфична. Да ми говорам за Лесновскиот манастир, каде што колонијата со години имам можност да бидам куратор, да ја водам и споделувам силни моќни доживелици во едно такво автохтоно здание кое ги напластило и сплотило вековите, како и шумовато секоја арка, секоја купола, секоја потребување на светлината, на миризмата, на тенјанот, на третките креткоста, на тој предел. Значи, тоа се сензации кои само се доживуваат и се осознаваат во сите мери на денот, на светлоста, создава такви магични доживелици кои ја спотуваат и архитектурата, преско живописот со сиот тој духовен ансамбл. Тоа се незаборавни, неспоредливи моќни доживелици. Значи, би можела за сите тие сегменти многу да говорам, од своите искуства за кои пред се морам на уметниците да им да благодарам, зашто да не беа нивните дела, ќе немаше диалог меѓу сферата на нашиот говор и нивната визуелна интерпретација. На нашиот голем музичар Михајло Кофојанакис, професор, му се благодарувам за ваква вдахновена, моќна доживелица која го обои овој миг на едно неконвенционално, би рекла, промовирање, при кој денеска магистр Дерката од Наумова со својата поетична мисла даде еден пригоден, една интерпретација и еден осврт кон книгата кој е поместен во предговорот на книгата, каде што е застапена и младата историчарка на уметноста, Тила Витановска, а имахме чест и можност да го последиме излагањето на Игор Поп Трајков на англиски јазик. Верувам дека книгата е предизвик за понатамошно оформување во наредното издание, во кое ќе бидат застапени уште многу од имињата кои тука не се и на наши странски уметници, на кои имам чест да им отворам изложби, аз на Шикање, која сега е професор во Ријека, Журчица, Корбат на Охридско лето, која со огромна изложба, 180 дела, ги преполни салоните на Центарот за култура во Охрид. Значи, бројни имиња не можам во моментот сите да ги напомнат. Значи, тие се нешто предизвик за заедничка дружба и која остава трага во една покресета техника на која денеска мораме да и се приклониме секој пишаниот збор, остава повлек за едно навраќање во една таква едиција, како што една книга може да обвати со и со фотографскиот материјал. Значи, ќе спомнам накратко, горе поврзам за имињата, барем во еден, нека се разнородни ликовни ракурси, сензибилитети, тука ми е гостинката од Америка на релација Македонија-Америка, Анкица Митревска, со својата силно инвентивна инсталација, која тука имаше преку 600 или 700 веќе паметен цртежи, тоа беше една моќна, храбра, инвентивна, перфоративна доживелица, која е да направи со самостојно да представување видеото. Тука се делата на Ана Ивановска, наша уметница, која живо светот е представувана, во духот на современиот, симплифициран, артикулиран говор на една кодирана, би рекла, форма на изразување концептуално. Делата на нашата Петра, представничка на Чешка, Петра Јовановска, со незината препознатлива, впечатлива синтагма, кругот кој ги дружува како синоним, цикличноста од зачеток, од зародишност, од микросферата на човековото, многослојно битие, до макросферата, универзумот, кој е некаков символ за цикличното навраќање во природата, па и во нашите интимни нешта на осознавањето и диалогот со светот. Тука делот на професор Света Јакимовски, силно моќно, која ги одушевуваше целиот голем дел од дипломат
на фотографијата, моден креатор кој често експериментира со медиумите, па графиката пренесува на модните креации, не разделно инспирирана и од балетот, уметноста, што припаѓа целото уметничко семејство, почувајќи од очитуваната милост, да доаѓам на своите импресивни, неспоредни, и раскошни таписери, кои беа за мене недостижно магични во моето детство, според својата раскошна, неповторна гостова реториката на такови говор, како што може на таква таписерија неспоредливата представи. Кога се дела на Симонида Филипова Кетановска, која го одеде упомена во Бостон, со главното славниот сопруг Милетови Кетановски, која на една суптилна начин лирски символизира гнездото и оно што значи зародиш на нештата, на топлината, на уништото, што не навраќа на исконското, на битовото, на архетипското. Релација веднаш од тоа е делото на Лако Бранчовица, кој е инаугуратор на многу нешта, говорен од аспект на човековата, воопшто ерозија, сочувањем со оно што е веќе исконски доведено до едно катаклизмично соочување со неизвестно, така да оди технологизацијата, експериментите во сите сфери, условно кажано на се цивилизацијските дострели, артефактите кои се соочуваат со големи предизвици да бидат во релација со на исконското толку потиснато. Делата на Марија Светијева со една ветрина и оптимизам вечно во истражувањата и толкањата на она оптимистичка ветра соната на животот преку соодлоство на животните вибрантни сокови и форми кои говорат за овој светот зрак кој мора да белуваме и кој талкаме. Делото на Мирослав Масен на карте во изразот е тука, препознатли со своите експерименти, истражувања, беше и домот на култура во Чорацин, имаше можност со него да се обгарува во експерименталните форми при големите наши перформанси, со кои го отбележаме уште од зачетоците нашето настојување, уметноста да биде и во функција на ангажманите, еколошките хепенинци, кои изгружуваат музичари, од сите сфери на уметноста, од нерамот, од невладите до и од операта, и од филхармонијата, да сакуваат во Румени, Емилија, Танаска, Лагери, Степановски. Настапува Надежда Пожарницка, ја модел Митри Саков, значи тоа се стварно имиња за кои се гордам дека има можност да остварам со работа и тоа се незаборавни настапи. Сето тоа да не придоне за екологијата, се извидна на Лико, која сега станува наш тенички императив за споделување на заедничките визии за нашето обстојување и преностување на секој момент со што се случуваме како искушение за обидот да се реструктурира нашиот свет, да се направи кон исконското, да се избори за запазување и почитување на тие закони на познати, но и глабоко сум уверена дека ја немаме таа моќ да ги осознаваме целосно сите тие недостижни многослојни закони на природата од исконското до временото и понатаму, која е премногу моќна и премногу сложена, па успеваме да и варираме колку и да сме самоуверени во своите дострели. Значи, направивме голем број на такви инвентивни нешта, резултира, морам да кажам, благодарејќи на тие наши ангажмани и хепенези, еден од тие беше зелените покриви за нашите зелени бурбани оази. Еве, за некој ден, ќе ќе спомнаме гора на зборање на прекрасните зелени градини во еден ваков урбан сегмент на покривот на домот кој се инспиративи и на вистина за нас радост дека успеавме нешто да артикулираме и да се избориме. Тука за делото е на нашиот голем Капочен, на голем бил професор Милко Вуисич. Нема што да говориме препознатлива лексика, експресивна, мокна, секогаш неспоредлива во неговите раскошно
според мен никој беше тука без лајнаш обозграда за мене, Игор Дубовчевски, кој е инаку познат со својата фигурација во овие времења кога уметността повеќе е од дигитализацијата, технологизацијата, експерименталните форми, кога беќе фигурацијата повека, речи си ще избува и преоде во некој дел фигуративни истражувања. Тој прави една симбиоза во кој своиште кој изкружување со обицата на символичен начин и ја преточи нашата задолжба за обединување на светот и сите настојувања во еден заеднички импулс, артикулиран да се биде спротен во осознавањето на предностите и во артикулацијата на предностите. Делата на нашата бизнеса Рова, познат на изпоменица, која со звучност на фаворитот, сите тие симфони на раскошен регистр ги преточува во една мелодична композиција, која тарира на овие звучија. Позади гледате делото на Анатолија Николовска, преколку со поетика на митолошкото, на драмото, суптилна до спојна, разновидни изразни форми, време и простор. Делото на Игор Пop Трајков се почнува да се придружува кон и визуелната уметност, изпрашувањата, колажната инсерција, која предизвикува едно бедро и инвентивно негово интерпретирање на темата посветена на природата, делата на Веска Рабишич, инвентивни, слугенски лево, инсертите кои се разединати, а мотно се послуга, комуницирате и себе. Делото на Стефан Димовски, звучно со колоритот, гестата, колажната структура, сугестијата за рециклирањето. Делото на Долацовски, познатиот професор и фотограф со мокна реторика, во една звучна хармонија на пигменти. И она што не гледам, заплашам дека ќе се заборавам на господа, тук се делата на Искра Величанска, уметница која не само што тука имам во Словенија живее, во Дарија регистрираше, туку на отпад од Бали, кој потича, имаше специализација, се навраќаше тука во нашите заедничи ставувања. Делото на Марија Светиева ми е тука, ќе простите што морам да погледам, за да се присетам во кого имаме. Марија ви ја спомнавме со својата инвентивност и неуморен педар оптимистички дух и кога се конфронтира со искушенијата, на считаме мети, со графичарка позната, е тука која често во нашите бројни изложби и проекти присадна. Делото на Маја Раоми Кирков, преходно со Сомчелина и Бедрина колорит на Сонцето и душата е горе Миптих, овде други отдел, деликатен момент насловен. И едно дело да не заборавам на Сашо Блажевски, преколно со митополетиката на надреалното, со една препознатлива лексика. Тука се делата на Зоран Пошковски, на познат графичар, Бедрината племина, Волетна хармонија, со звучността на тлопна една таква сугестивна гама, експериментира младиот дизајнер Виктор Ранджолица. Тука е делото на нашата позната истографичарка од семејството Славно Јакимовски, Симона Јакимовска, Зоран Јакимовски со својата голема, раскошна регистратура, би рекла на графичките изрази, ја освојуваше публиката и тој на родзењата кога ги представува. Гледате дека делата во минала година, да шестија дури попла би доживела, но е супорно некој ли ги изложуват, беа мокни во сугестивността, ја ми ќе кажа некој е дело, Стефан Јакимовски, Кади да беше кој беше предиствик, Стефан Јакимовски, тамо и омажа за светото твојство, и на делото да е меѓу просторни игри, ќе ти кажам како и се вика, секаде освојуваше публика. Делото на младиот скулптор Нена Томкин преполно на
делото на, на пероковат Салвија, кој не конфронтира со, она не соочува со сета, би кажала, контроверза на нашето обстојување, која запаѓа по една импулсивна ритмика на созвучја кои не навраќаат на импулсите, кои се секвенции на остилациите, вибрациите, консонантите и дисонантите кои ги наслушуваме во однос на природата и на нашите диалози со природата, природното, временото, деколонизацијата и сите контроверзи со тоа. И на тоа се образува уште делото на Антон Таневски, посветено на планетата Земја, тој е љубител и на астрономијата, на познавачи, таму во секој негативен во поважните инсерции. И сега, ако што овие дела не ги гледа, само некој од имињата се извира на тоа некој искушта, во правил салон, се една инвентивна фрагмент од инсталацијата на професор Марија Рашковиќ, таму се била на професор Минја Дубит од перформансите на Исмет Рамичевиќ, на Ива Пирковска, на Владион, на Николај Албановиќ, фотографии, на инвентивниот цртеж на Зорица, посветен на социолошките теми, за кои мораме да се ангажираме на Зорица за Пировска, имаше експериментално долго соживување, испражување во тој сегмент, освежување на живена платформа во Англија, што за нас беше помарканото животно осознавање, некој има искусство покрива мистериот на езикот сфирата на уметноста. Таму се уште делата на Ани Соро, инвентивна во своите експерименти, скулптурата. Би требало, значи, на лица, место да погледам, за да ми се врати меморијата кога уште сме таму. Го имаме Билјана Јовановска, која не направи на концентоцида, кога не постоја, не постоеш компјутерот, уште словжувачката слагачница се викаше во Нова Македонија, беше дел од една земјишка и по Хрватска изложба представена, убавините на Скопје низ историјата. Значи, делата се таму на наградуваната Ангелца исто така Стојковиќ, на Влахо Ранджовица, Калабата подалеку од Свехлината, тоа е една импресивна изложба која се представуваше и тука, е во чиста во Марија Кудаја, отворен во Зловец од Сакошчан, во нашиот национална галерија Чифтанон, во Охрид. Значи, секоја слика, секој детај, секој сегмент, тука е славниот од Бога наш во Крстовски награден на една од нашите теми, жена на сикол, инспирација, најка су дете, ќе заборам скулптурот и скулптурот Стеван Илиевски. И имаме тамо уште горе цела плејада на имиња кои денес ке ги спомнуваме, Томи Шулајковски, Добини Кушери, Рада Косич, Валентина Илиевска, Грозна Крстевски, Вера Дворска, горе се делата на, на Станковска, Запировска, Наташа, на Туциновски Емилија и Стојиќе, на Бојана Божиновска. Тука во малиот салон ние од Франција често гостим нашата Вербина со Вашон Миколова, во делот со минијатури, овој пат во малиот салон ги представуваме Джулијан Кроу од Англија, Касиопеја е застапена, Тони Шулајковски и таму и во кај минијатурите. Сигурно ги испуштам некоје од делот Сашо Асковски, колку имаме уште Аници, Дарко Аници ми е со акварелите, Кавкалески е горе со акварелите, Никола Бутров, младата акварелистка, која толку што дипломира Славица Каневска е горе. Трагам ставило и одбележувањето со негодините со работка, представувањето на старата Скопска чаршија. Значи, колекцијата на домот е исто со најзазмородни дела преполна, кои се диспаратни, која е скромна колекција, но кога се обидуваме да мал дека тоа представиме, сваќаме дека ја премало нашиот простор кој опфаќа повеќе галериски салони да можеме да ви представиме сите оние нешто што би сакала да го рекламираме.
Шајбановски. Значи не можам сите да се сетам, зашто во моментот кога ги гледам непосредно ми е болесно да ги толкувам. Значи ќе се извинам на оние кои нема сега да ги спомнам и посакувам уште многу вакви инспиративни мигови кои не здружуваат, кои не вдахновуваат, кои поносат оне светол зрак кој не радува, плени и представува исчекот на едно секогаш поново поведро посветло утре, одбележано со мигови на заеднички концертирања, на животот, радоста, на доживелицата, на сите тие сегменти и секвенци, на животот на кој треба да го се радуваме, каде да сме, во секој миг да го креираме, да бидеме ние креатори на сосета наша посветеност, на секој тој миг, за да се извишуваме кон височината, за да стремиме кон светлината, која ќе ни го вознесува и го спејува за нас. Да благодарам ви, честитам. Затворни демократи, кои што имат долготрајна традиција за поддршка
može da pobegne od impresijeta kako cijeli pisaći da se prezentirani od knjige za istorija umjetnosti i kako to gdje pisaći da mi se bližat pred našite oči. Od pešteri, od pešterskite slike Volta Mira pa do renesansnite raskrivene na ramkomata hristijanska misla, od piramida na Giza do modernizma na Oskar Milerama. Sudbinata na site ovije nevjerojatne presvrtnici je donala do Skopje da radi po javnata iz javnog ustanova Kočaraci, koja što pominata to biše narečena Dom na Gradežnicite. Imeno golimio od poeta Kočaraci, со чие име е наречена оваа институција, е одам, ја имаше публикацијата на својата најзначена збирка на стихови, били мугри, токму во Дјакова. Препознам дека ова некоја божествена судбина која што понекогаш се вмешува во акциите кои што имаат исклучителна вредност и кои што можат да бидат остварени само со исклучително луѓе како што е Виолета. Ова институција пред тоа има работа на незинот татко, кој знае колку добро познатата и пошироко од Македонија, господја Кавич, кураторката, кој знае што она ќе знаеше доколку може би живееше на некој од западните културни метокори. Например, незиниот Вулкова пензија е декан на еден од најпрестижните и најстакнатите оддели за историја на уметност во академска смисла, т.е. толку момент на Университетот во Виена. Доколку земаме во предвид дека институцијата во која што влегал да работи како куратор по завршувањето на незините студии на историја на уметност, била како сите други во тогашната комунистичка Југославија и била близко контролирана од самата држава. Таа навистина дури тогаш и тогаш успеала да направи многу голем пресвр низ репресивниот тип на некој тип на сив артизам, кој што тогаш бил наметнат од единствениот мецена во СФРЈ, а тоа била самата држава. Можеме да видиме низ нејзините текстови кои што се публикувани во оваа книга, кои што ја одразуваат стремежот на куратор да создаде една екзибиција, една шоу, една изложба, еден перформанс во духот на 70-тите или на 80-тите, кои што ги одразуваат западните отворени доктрини во филозофска смисла за разлика, во социјална смисла, во визуелните и во изведувачките уметности. Потоа, кога Северна Македонија стана независна држава, таа исто така курираше и пишуваше изложби и пишуваше осврти за многу уметнички изложби или колективни изложби исто така, значи на еден уметник или групи изложби, кој што го одразува слободниот дух на 90-тите, а најмногу гранч движењето, изразено из натурализмите, флоралите и халуциногените шари, кои што сите одлучно се вклопуваат во кураторовиот афинитет за истражување на нови димензии и уметнички слободи. Во овој период таа е исто така го остварила со двојот дипломски студии на Интер-Универзитетскиот центар во Дубровник со предмет на истражување Дубровник како туристички град. Во 90-тите исто така има работен како директор на јавната установа Кожарац. Навистина, низ сите осврти можеме да почувствуваме дека уметноста на кураторката како некој кој перцепира и како медиум на уметничкото издржување и заразување се едно исто. Ние случајно ова книга има и своја пролонгација на својот наслов, односно рефлекции, како борувате рефлекции и луминации. Имајте, ако предвид последната фаза, кој
западните култури и уметнички движења, не можеме да одречеме фактот дека сите овие осврти во оваа книга и како и критики можеме да го да ја препознаеме и самата кариера на оратор, односно нејзиниот живопис и дури многу повеќе можеме да го потребуваме терминот дека таа всушност родител на својата уметничка средина. Исто така можеме да прочитаме за процесите на форматирање на последните генерации на уметници, оние на кои што со чешто помош, со нејзина помош, оние успеале да се појават. И секогаш и за прв пат се појавуваат со нејзина помош на локалната уметничка сцена. Низ внимателно избирање на семантички и синкретички процес на селекција, таа успева да се само заштити од злата на моменталната локална економска и политичка средина и на тој начин да успева да ги победи есенцијалните уметнички квалитети. Така таа да се единина над клиентелизмот, вмрежувањето, толирањето и убирањето. На овој начин ние бевме сведоци на некои навистина воспитувачки перформанси, видео арта, инсталации, изложби во кои е состоело, да кажем, и аз бев еден од учесниците. Рече се дека нема било која цела на Македонија кој што успеал нешто во уметноста, а не бил дел од некој програмите на кураторката Violeta Kalich и не бил барам некој нејзин близок пријател. Из нејзините текстови ние можеме да прочитаме за преградањата на проектите, за стремењата на локалните уметници, кои што за секогаш е напуштиле нашата држава, за музичарите, кои што секогаш сакале да изведуваат музика и да ја слушаат, верувате дека токму таа нота во која што во моментот се ноѓат е точно они самите се автори на таа нота. Навистина е силно верувано дека оние кои што биле за прв пат оние кои што за прв пат настапиле со вакво внимание настанале еманципирани, еманципирани партиципиенти на западното отворено мислење, кој што дури на овој начин од закрала на господја на Виолетто успеле да предизвикат и вистински мали локални културни револуции. Низ сите овие текстови можеме да го дефинираме кураторот како некој кој што со својата учтивост и пријатност секогаш сакал да даде нешто, многу повеќе него и да земе нешто. За жал, повеќето од нашите културни работници во нашата окружување и припаѓаат на втората група. Придонесот, присаството, со посветеността,
Па само да кажам, јас ви писав вчера порака, но вие бевте во гужви, јас се посомневав дека тоа може би не е баш така прецизно, ама ја на основа на тоа што зборувавме пред тоа, посетјавање така запомнив. Да, да. А на интернет видав малце контроверзни податоци, ви пишав вчера, може да видите порака. Може би ги штитам така, позато се не како да ја подарам со ова истинка, за да се обичам. Тој е Yeah.